За 11% пораснал криминалот во Штип за шест месеци. Во периодот од јуни до декември 2018 година, полицијата регистрирала вкупно 484 кривични дела, што е за 50 повеќе во однос на минатиот период од претходната година. Најголем дел од сите кривични дела, дури 433, отпаѓаат на така наречениот класичен криминалитет. Од кои 203, споредбено со минатата година 187, се извршени од познат сторител, овде имаме зголемување од 9% и 281 кривично дело, наспроти минатата година 251 кривични дела, извршени од непознат сторител. Овде имаме зголемување од 12%. Од останатите кривични дела, 28 се однесуваат на недозволена трговија со дрога, 14 се поврзани со економски криминал, четири се однесуваат на организиран криминал, а едно на недозволена трговија со оружје. Од сите сторени кривични дела, полицијата во целост расчистила 41 од 100. И во тековниот период се расветлени вкупно 114 кривични дела, минатата година 104 кривични дела и едно кривично дело од претходниот месец, со што се расветлени вкупно 115 кривични дела и постигната ефикасност од 41% во расветлување на кривичните дела извршени од непознат сторител. Најголема ефикасност полицијата покажала при расветлување на дела поврзани со недозволена трговија со дрога. Овде е регистрирано 100% зголемување на расветлените случаи. Од вкупно 28 регистрирани дела, поднесени се 27 кривични пријави против 30 лица. Активностите на полицијата и регистрираните кривични дела се сметаат во рамки на вообичаеното, што е причина безбедносната состојба во општината да се карактеризира како добра.